Здраво, ова е 350-тото издание на Видеологија со Златко Ѓелевски, дигитален кратокосрз за актуелни филмски остарувања, односно спонтана критичка анализа која е избир на први впечатоци илустрирани со подвижни слики. На денешниот репертоар е Small Things Like This од Тим Миеланц, во кој станува збор за Бил Фурлонг, глумен од Килиан Марфи, кој доставува ќумур во различни институции. За во 1985 година дознава стравични тајни за раководењето со институцијата од страна на католичката црква во ирската местност во која се експлоатираат младите девојки. До тогаш бил е покорен татко на 5 ќерки и кога ќе осознае за узурпаторските практики на црквата, се јавува кај него двојбата дали да премолчи на погледнатите ужаси или да реагира и се спротистави на нив, изложувајќи се себе си и неговото семејство на потенцијален јавен срам од заедницата, која со години го премолчува и толерира ова однесување со обесправените девојки кои завршиле во магдаленските перални затоа што не биле послушни, помеѓу другото. Ни криви ни должни, прицелени се на безпоштедната работа и одземени им се основните хумани привилегии. Првото прашање кое секогаш го поставувам кога гледам периодичен филм е зошто е важно делото баш денес да се направи, односно на што се должи спрегата помеѓу проблематиката разработена во филмската дамнешност и каква аналогија може да се повлече со денешницата за да направиме некакви релевантни конклузии за актуелни горливи јадежи. Одговорот е многу едноставен и мислам дека ќе може да се пронајдат во дејството сите гледачи во нашата држава и останатите во кои криминалот се има вгнездено во авторитативните сфери, изместени се вредностите и премолчувањето на погледнатото зло може само да придонесе во раст на некој нов фашизам. Емпатијата на Бил оди дотаму представувајќи си што би се случило ако неговите ќерки во склоп на околностите во иднината би завршиле да робуваат во ирските психијатриски институции Магдален, што е многу здрав начин еден човек на своја кожа да се поврзе со страдањето на другиот, па за да не дојде до тој чин и утре неговите најблиски станат едни жртви, постои можноста да реагира против модерниот окупатор, меѓутоа не смее да се занемари влијанието кое го имала оваа институција во околината во тоа време, што значи дека застанувањето против самопрогласениот авторитет може да значи дека заедницата ќе почне да му го отежнува живеењето, а да се биде покажан со прст во мал округ и не е баш пожелна околност за притисување. Умесно е да проектираме дека конфликтната поставеност на индивидуата против авторитетот може да биде една рефлексија на соочувањето на народ против власта, при што човекот е синек доха на народот, католичката црква има властодржноста во државата, иако јас не би додавал дополнително значење кое го нема во преносната смисла на делото, би се задржал повеќе во чинителите кои се присутни во творбата, односно советите кои ги добива Бил од најблиските, да си гледа за себе и да премолчи пред неправдата, само што сабијата не пребира дали ќе ја пресече на веднатата глава. Диктатурите се родиле затоа што обичниот човек одлучил да биде апатичен и да не се спротистави на злото, сервилноста која во нашата држава од родители на деца, од генерација на генерација се пренесува како водилка во просперитетен живот. Мене ме фрапираше една незначителна сцена на читанојствието во која во бар се наслушнува една поп композиција од 80-тите, бидејќи со десатурирањето на боите и прикажувањето на бедата и мизеријата на сиромашните сталежи, надминувајќи ги препреките на суровите животни услови, во еден миг се освестувам од периодичната замка дека е во прашање, например, почетокот на минатиот век, како што би предпоставувал на визуелен план, туку е во прашање период кога и јас сум бил роден и тоа ме доведе до застрашувачкиот факт дека 56.000 девојки завршиле во Магдаленовата институција во периодот помеѓу 1922 и 1998 година. Невиден срам за Ирска. Повеќе од јасно е дека филмот без Килиан Марфи немаше да се сними, па од големо значење е што Мет Деймон за време на снимањето на Опенхауер му го представил филмот, кој заедно со Бен Афлек завршуваат како продуценти на делото со нивната Artist Equity и забележав анимозитет на Берлинале, конкретно кон Деймон од страна на европските новинари, на кои не им беше јасно што бараат холивудски звезди да продуцираат мали европски филмови. Го разбирам постоечкиот страв дека може да стане навика да се
држи на дофат авторскиот европски филм од страна на Холивуд и со тој зафат да се присилат авторите на несакани компромиси на нивната визија, што е легитимно, но од друга страна пак можеше и никогаш да не се сними овој филм, доколку се исклучеше таа опција за соработка. Секако, Демон ја препознал големината на човечката димензија и болката во сценариото и не верувам дека Килијан би дозволил да се омекне историјата за да се направи полесен продукт за пласирање. Нема пазар за депресивни европски филмови за злоупотреба на девојки во Ирска пред неколку децении во САД. Излишно е да посочувам на нежниот и грижелив пристап на резигнираната глума на Килијан, кој со експресивен поглед кажува многу повеќе отколку со говор, а Емили Вотсон е одличен избор да биде негова антитежа, една лицемерна калуѓерка која се обидува да биде доследна на проектираната илузија за добродетелство на црковната дејност при изгрижувањето на залутаните девојки од стадото и воспитните мерки се за нивно добро, но има доста злоба и покажување на заби под фасадата, што Вотсон успеа да го долови под префриганоста, не баре харизматичен наркобос на чело на мафијата. Има неколку филмови кои се снимени за свирепоста со која се управувало во магдаленските перални. За подетално информирање ги имате сведоштвата од документарниот филм The Forgotten Megis, потоа играниот филм The Magdalene Sisters од 2002 година, во кој исто така глуми Айлин Уолш, која глуми сопругата на Бил во Small Things Like This, потоа серијата The Woman in the Wall од 2023 година, во кој може да дознаете повеќе за злосторствата кои ги има направено католичката црква против човештвото, додека оперирала како сака со невините, поробени луѓе под незина волја над половина век. Филмот е адаптација на истоимената новела на Клер Киган, па мислам дека е доста соодветен филм за гледање во престојниот празничен период како една дидактичка божична приказка која не смее да се повтори. Директор на фотографија е Френк Вандер Еден, кој го имам напоменато неколку пати во емисијата, која ги рецензира в Close, Animals и Girls, така што во прашање е еден врвен естет, кој го запозна во Битола на фестивалот Браќа Манаки, чија камера го демне Килијан во секој чекор и ја започнува играта со гледачот да препознае индикатори и микроекспресии на картографијата на неговото лице, кои можеби би биле полезни за предвидување на носењето на неговите наредни одлуки. Франк на своите филмови соработува со монтажерот Ален Десоваж, кој во пакет е вклучен во овој филм, кој треба да се справи со повлекувањето на паралели со предизвикувачките сцени за Бил во реалноста, кои го провоцираат да се присети на некоја избришана и реконструирана слика од неговиот албум на спомени, а при тоа да не се загуби вниманието на гледачот со сите тие временско-просторни застранувања, во што успева, бидејќи не се комплицира действието со отворање на премногу теми кои би биле само начнати и недоелаборирани. Симплификацијата носи и фокусираност на течението, која за добро или зло го обвива делото. Музиката ја компонира Сенџан Дженсен и таа ја зазема подредената функција да не се издвои и наметне, туку да биде комплементарна со премолченото превирање на скротениот ураган на емоции и на Марфи, да биде атмосферичен одек на неговото продирање во мракот на низ ноќта на улиците и да биде емоционално засилување во флешбек секвенците во кои сликите се доволно силни да не мора да се употребат зборови, односно навирањето на наездата на спомените кои го мачат Бил, така што иако не е доволно впечатлива за да се истакне, исполнително ја врши својата намена да биде во линија на емоционалните нишки на ликовите и да биде нивна звучна подкрепа. Режисерот Тим Миеланс преминува од режирањето на кратки филмови во средината на 2000-тите во телевизискиот сектор, односно режира епизоди најпрвин од Code 37 и Зингабурија на почетокот на 10-тите, пред да ги сними 6 епизоди од сега веќе култната ТВ серија Peaky Blinders, а во средината на 10-тите работи на сериите Cordon, Professor T, The Tunnel, Legion, The Terror, Tales from the Loop, па дури во 2019 година го режира неговиот долгометражен првенец Патрик, драмедија за столар во нудистички камп кој е во потрага по неговиот исчезнат омилен Чекан, со кој веќе беше награден со Кристален глобус за најдобра режија во Карлови Вари.
По ковид пандемијата го режира Nobody Has to Know од 2021 година, романса во која средовечен човек доживува мозочен удар, губејќи го сеќавањето, па згрижен е од жена која му кажува дека пред да го загуби помнењето биле љубовници, чиј актерски перформанс беше награден на фестивалот во Чикаго. Потоа режира епизоди од ТВ серијата The Responder пред да го сними сега веќе предпоследниот филм Will од 2023 година, периодичен филм за Втората светска војна и двајцата војници кои се обидуваат да преживеат во окупираниот Антверпен од германците, кој немаше фестивалски живот. Така што Мија Ланц може да се пофали дека е доста експедитивен и адаптабилен, кога е во прашање работењето на значајни телевизиски серии од секаков калибар, без разлика дали се британски минисеријали или пак серии за американски стримери во прашање, меѓутоа не ме воодушевил со ниту еден свој досегашен долгометражен филм, па затоа и не сум отстапил место за негова видеологија до ден денес. Сепак, мора да се напомене неговата наклонетост за пишување на централни ликови кои се затекнати во незавидна ситуација каде под притисоците на околината мораат да донесат одлука која може да им го згрози животот без разлика колку е праведна. Затоа неговите протагонисти ги мачи исправноста на донесените одлуки, упростеноста на действието и насоченоста исклучиво кон моралните дилеми на Бил, при што се занемаруваат споредните именители на действието и се занемарува и поширокиот контекст и импликации на случувањето, се можеби најслабите аспекти на делото, меѓутоа ова нагласување на сингуларниот екземплар за злоупотреба на девојките треба да биде синоним за многобројните малверзации на институцијата, кои се сосема доволни за да добиеме представа дека погледнувањето низ прозорец од надвор во институцијата може да се забележи само дека нешто смрди внатре. Не е бил истражувачки новинар, ниту пак полицаец со тајна мисија. Неговата големина е што е евримен, обичен човек, кој има можност да ја донесе исправната одлука, се спротистави на злото и направи херојски чин, кој не мора да биде громогласен и бомбастичен, напротив, некои револуции умеат да бидат иницирани и од тивкост, но никогаш од премолчување. Филмот имаше можноста да биде остварувањето кое го отвори Берлинале, фестивалот каде Вотсон беше наградена со сребрена мечка за најдобра споредна улога, потоа се прикажа во Сао Пауло, Вудсток, Атина, Чикаго, Монтклер, Камера и Маж, и токму поради тоа што е тивок филм помина под сите радари на останатите фестивали и остана ненаграден. Lionsgate и Film Nation го дистрибуираат филмот широм светот, а Roadside Attractions во киносалите во САД. Кроток филм за побуната на еден обичен човек кој ќе се соочи со злоупотребата и неправдата во неговата непосредна близина, растргнат од мачината на носењето на исправната одлука, која знае да повлече несакани последици за себе. На гледачот му преостанува да се запраша дали тој покорно би премолчил или би застанал на страна на обесправените. Ако морам да го еволуирам, тогаш Small Things Like This од мене има 4 од 5. Доколку ви се допадна 350-тото издание на дигиталната архива видеологија, лајкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Последете и поснатите рецензии на виртуалната полица. И благодарам за вниманието во 7-та сезона од видеологија. Среќни празници и нека 2025 година ви биде исполнета со филмски изданија кои ќе ви го променат животот. Поздрав!